По спектакуларното финале на Евровизија 2026 во Виена, цела Европа пее само за едно име, тоа е Дарина Николаева Јотова, попозната едноставно како Дара, представничката на Бугарија која победи. Незината енергична песна Бангаранга ја воодушеви публиката и жирито, освојувајќи повеќе од 500 гласови. Дара е родена во Варна во 1998 година, а привлече неверојатно внимание како 17 годишна кога го освои третото место на бугарскиот X Factor во 2015 година. Веднаш понад преворот, незината кариера беше лансирана во орбитата, таа потпиша договор со моќната издавачка куќа Virginia Records и го издаде својот деби сингл Кво не чу, кој беше неспорен хит на бугарските топ листи со недели. Евросонг 2026 уште еднаш покажа дека музиката честопати ги зближува луѓето повеќе од политиката, а токму тоа го кажаа членовите на групата Лелек, откако гласаа српската и хрватската публика во големото финале. Одлуката на српското стручно жири да не им додели никакви поени на хрватските представници на евровизискиот надпревар, групата Лелек предизвика бројни реакции низ целиот регион. По оваа ситуација согласија и членовите на групата Лелек. Хрватските представници споделија фотографија од гласовите на публиката од Хрватска и Србија на својот Инстаграм, каде заедно со песната Крај мене од српските представници групата Лавина и испратија силна порака за односот меѓу луѓето и политиката. Објавените фотографии покажуваат дека гледачите од Србија и доделиле на Хрватска максимални 12 поени, додека хрватската публика вратила со изброј поени за Србија. Денес уште една лекција и потсетник за сите нас, политиката е она што не подели и продолжува да не дели. Луѓето на овој начин покажуваат среден прст на се што не разделува, напишаа девојките од Лелек. Македонскиот културен информативен центар во Белград во соработка со Соком и Балкан Music Forum вечерва во 19 часот ќе биде домаќин и организатор на концерт на гудачкиот квартет Атака. Овој музички проект, подржан од Министерството за култура и туризам пред белградската публика, ќе го представат Васко Шутаров од име на Kids Белград и Дејан Мојсовски од име на Соком. На програмата ќе бидат изведени дела од македонските автори Стефан Гајдов, Драган Шуплевски, Ана Пандевска и Гоце Гавриловски. Секоја година на 18 мај глобалната културна заедница го слави меѓународниот ден на музеите, настан основан од Меѓународниот совет на музеите во 1977 година. Овој ден служи како моќен потсетник за виталната улога што ја играат музеите во општеството, не само како чувари на минатото, туку и како активни двигатели на едукацијата, меѓусебното разбирање и културната размена. Во време кога светот се соочува со се поголема поларизација, важноста на овие институции како сигурни јавни простори за рефлексија е поголема од кога било. Оваа година Меѓународниот совет на музеите ја избра инспиративната тема "Музеите го обединуваат поделениот свет". Оваа тема директно се надоврзува на глобалните предизвици, нагласувајќи ја способноста на музеите да градат мостови преку културните, социјалните и геополитичките поделби.